4 месеци затворска казна, условна на 3 години од судот во Лерин за работи битолскиот снимател Драган Мицков Дадо, кој по долго време беше вработен во еден телевизија. Грчките судии минатата седмица Мицков за виновен го прогласија само заради тоа што кај своји најблиски роднини од лиринското село Овчарани на пратучетот му е снимал свадбата. Покрај затворската казна, запленета му е опрема од 8000 евра и треба да плати парична казна од 4500 евра. Настано се случил во јуни минатата година, кога била свадбата во ресторанот покрај патот Лерино Овчарани. На излегување, Мицков со сопругата Марина и тетка му од Овчарани били уапсени од леринската полиција. Не однесува во полициската станица, не испитува и не малтретира до сабајле, без буквално преведувач, без ништо, никако не можевме се разбериме. Тие прашуваат едно, ние одговараме друго. Еден од инспекторите му рекол дека го познава од порано и му покажал фотографија на која бил заедно со новинарот на Аеден Горан Момировски, кога правеле репортажа на Народниот собир во Овчарани од пред 2 години. Минатата недела Мицков и сопругата беа на судење во Лерин со сите докази и сведочењето на роднините за да се докаже дека биле на свадба кај своји. Меѓутоа, леринската судика не сакала да прифати дека битолскиот снимател таму може да има роднини. Кога ги дадов на судиката документите од мојата баба, дека моето потекло е од леринскиот дел, таа ги зеде документите и буквално ги исфрли. Мене ме повреди како човек и како личност, ми го повреди и она националното. Со нарушени полициски процедури во држава членка на Европската Унија, со повредени национални чувства и достоинство од судот и од земена скапа опрема, Мицков ке се жали до второстепениот суд. Тој смета дека грчките власти напи го зеле уште кога снимал за еден телевизија и затоа му го скроиле ова сценарио.